Да разговараме за причините за пасивизација, не само на членството. Јас мислам, и би требало да е така, познавајќи историјата на СДСМ, пасивизиран е и дел од општеството. Полибералниот дел од општеството кон кој што гравитира или гравитираше Социјалдемократскиот сојуз, или би требало да гравитира Социјалдемократскиот сојуз, полибералниот дел од општеството е целосно пасивизиран. Токму заради овие погрешни политики. А ако не дојде до суштинско менување на начинот, пристапот, однесувањето, креирањето на политики, креирањето на активности, тогаш неминовно одиме во една друга крајност за која што не сакам ни да размислувам. Знаете, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија бил алтернатива во македонската политика, дури и кога бил опозиција. Сега сме изолирана партија. Сами се изолиравме со носење одлука на неидење на лидерска средба. Зошто? Зошто? Не седеле со криминалци, па седевме ние со Груевски.